Naslovna strana na današnji dnevnik. Охрид свечено го одбележа денот на македонската револуционерна борба. Во последнава деценија туристичката промоција во слободен пад. Трет ден се трага по исчезнатиот Стружанец. Бил Гејтс донира 50 милиони долари за кампањата на Камала Харис. Со содржините на дневникот започнуваме по временската прогноза. Останете со нас. Трпе Инвест ви донесува Метео на ТВМ. Денес во Охрид имавме сончево и многу топло време за овој период од годината со максимални 19 степени Целзиусови. Во текот на ноќта, среда кон четврток, ќе превладува претежно ведро и студено време со локална облачност. Во четврток од Атлантикот кон западноевропското крајбрежје ќе се приближува центар на поле на низок воздушен притисок, кој што локално во северозападните, западните и југозападните предели ќе услови нестабилно време со врнежи од дожд, кои што ќе бидат проследени со засилен ветер. Врнежиот дожд се очекуваат и во областта на Алпите и северните предели на Апенинскиот и Балканскиот полуостров. Во останатите делови од Европа, доминација на поле на висок воздушен притисок, кој што ќе услови стабилно и топло време. На Балканскиот полуостров утре ќе преовладува претежно сончево време со појава на локална облачност. Во северните предели ќе преовладува умерено облачно и нестабилно време со врнежиот дожд. Максималните дневни температури ќе се движат од 13 до 25 степени. Во Македонија во четврток, по студеното утро, во текот на денот ќе превладува претежно сончево и топло време со појава на локална облачност. Утринските температури ќе се движат во интервал од минус 3 до 7 степени, додека пак максималните дневни температури ќе достигнат од 14 до 23 степени, температури кои што се над повеќе годишниот просек за овој период од годината. Во Охрид во четврток, по студеното утро, во текот на денот ќе превладува претежно сончево и топло време со појава на локална облачност. Минималната температура од 5 степени, додека пак дневната ќе достигне до 18 степени. Во Охрид во петок ќе превладува претежно сончево и топло време со појава на локална облачност и максимална температура до 17 степени. Во сабота сончево и топло време, минималната температура од 7 степени, додека пак дневната до 18 степени. Во недела претежно сончево време со појава на локална облачност, утринската температура од 7 степени, додека пак дневната ќе достигне до 17 степени Целзиусови. Тамаро е 25 години охридски водечки лидер и препознатлив бренд. Обуките од менеджерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и навремено пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет, од секакви брендови, по одлични цени. Вкусните печива од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на многу потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Рибарата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домакин. Тамаро, повеќе од маркет.
Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Свечено одбележан 23. октомври, денот на Македонската револуционерна борба. Охрид се поклони во чест на револуционерите. Пред голем број граѓани, синоќа во Центарот за култура Григор Парличев свечено беше одбележан 23. октомври, денот на Македонската револуционерна борба. Во името на локалната самоуправа, пред присутните се обрати заменик градоначалничката Ана Крстеска. Во сите овие 33 години независност, Македонија и македонците продолжија да се соочуваат со бројните шкоти и во остварувањето на своите национални и човечки идеали. Веруваме дека е дојдено времето македонецот цврсто, простум да каже одлучно не на сите атавизми од минатото, за да си го сочуваме националното достоинство и да изградиме известна и просперитетна иднина. Затоа денес со посебен пиетет ги спомнуваме нашите херои и основоположниците на македонската револуционерна борба. Име вечна слава и честит и вековит да ни е 23. октомври и вечна да ни е Македонија. Истакна меѓу другото во своето обраќање Крстеска. Свеченоста беше збогатена со богата културно-уметничка програма, со учество на учениците од гимназијата Свети Климент Охридски, основното училиште Григор Парличев, членовите на детското балетско студио Натали Студио, градскиот хор Вокс Лиснигдос и Татјана Стефановска. Во рамки на чествувањата по повод 23. октомври, денот на Македонската револуционерна борба, делегација од локалната самоуправа, предводена од председателот на Советот на Општина Охрид, Перчо Божиновски, денес се поклони и положи свежо цвеќе пред споменобележијата на револуционерите во градскиот парк. Свежо цвеќе положи и останати представници од јавниот и политичкиот живот од градов и државава. Честитка до граѓаните по повод одбележувањето на празникот 23. октомври, денот на Македонската револуционерна борба, упати градоначалникот на Охрид, Кирил Пецаков. Одбележувањето на 23. октомври, денот на Македонската револуционерна борба, е празнување на идејата за самостојна и независна Република Македонија. Највозвишена цел на еден народ е да создаде своја држава. Само оние народи кои формирале своја држава ја реализирале слободата со тоа што станале самодоволни. 23. октомври 1893 година е клучен момент во македонската револуционерна борба за остварување на таа возвишена цел. Овој ден е паметник за шестмина македонски патриоти: Хаджи Николов, Попарсов, Груев, Татарчев, Димитров и Батанџиев, кои се здружија со визијата за слободна Македонија, со што ја втемелија желбата за независна држава која ќе ги сплоти сите под едно знаме, во една земја под едно име Македонија. Патот до слободата што го започнаа шестмина родољуби го продолжија и линденците и асномците, остварувајќи го вековниот стремеж за собствена суверена и демократска држава. Тој пат го продолжува и нашата генерација, целејќи кон европска и просперитетна држава, економски стабилна, совршен дом за нашите деца, кои својата иднина ќе ја градат тука. Нека ни е вечен денот на македонската револуционерна борба, да живее Македонија, стои во честитката на градоначалникот Кирил Пецаков. Охрид имаше успешна летна туристичка сезона, но според експертите, напливот на гости во голем дел се должи на туроператорите од соседството и регионот. Околу 75% од сите туристички движења беа резултат на странските туроператори, посочуваат тие. Тоа се случува поради нашето отсутство од туристичките берзи и недоволната промоција во последната деценија. Успешноста на изминатава летна туристичка сезона според стручни лица се должи повеќе на склоп на околности отколку на добро завршена работа од страна на сите инволвирани во туризмот кај нас. Се уште не можеме да се пофалиме со предприемнички дух со кој што ќе се подобри туристичкиот перформанс во Македонија, вели професор доктор Климент Наумов од Факултетот за туризам и угостителство. Професорот посочува дека Охрид како еднодневна екскурзија или со едно ноќевање искористено туроператори од соседна Албанија, која пак доживува експоненцијален раст во делот на туризмот. Евидентен беше голем наплив на туристи, вели професор Наумов, но во најголем дел тие не доаѓаат преку локални туроператори и туристички агенции. По се се чини дека неуспешно менаджираме со туристичките текови во нашата држава. Ние сме еден вид на неми сведоци. Се она, сите туристички движења, во поголем дел, можем да кажем дека околу 75%, се како резултат на остварувањата на
туроператорите од соседните држави. Една конкретно Албанија, која што го зазеде приматот во привлекување на полските туристи, холандските туристи, белгиските туристи и се уште се неприкосновени лидери во однос на туристите кои што доаѓаат од далекоисточните земји. Ваквата состојба се должи на нашето неучество на туристички саеми во регионот и поважните саеми во Европа како Берлинскиот саем, од во Лондон, Утрехт и така натаму. Изминатава деценија имаме слободен пад во делот на културна туристичка промоција, оценува Наумов и додава дека последната достојна презентација на културното наследство се случила пред цели 14 години. Можем да кажем дека последната добра промоција на Република Македонија беше 2010 година, кога нашето културно наследство, нашата културна баштина се промовираше на музеот за средновековна уметност во Утрехт, Катарајне конвент, кога беше изложена златната маска, пронајдена во локалитетот Дебој во близина на Горнапорта. Колекцијата на икони, златните артефакти во периодот од 6 до 5 век пред нашата ера, и сето тоа продуцираше еден зголемен интерес за културни посети, конкретно во Охрид и во остатокот од нашата држава, и сето тоа никогаш не се повтори. Ставот на експертите е дека недоволно се инвестираше во последниве десетина години на соодветна промоција на природното и културното богатство на Македонија на странските туристички берзи, вклучително и медиумска промоција на познати светски медиумски куќи, како што беше проектот Macedonia Timeless со познатите видеоспотови од режисерот Манчевски. Трет ден нема трага од исчезнатиот стружанец, кој од својата викендица во Струшко Брчево заминал по печурки во шумата на Караорман. Во потрагата е вклучена и планинската спасителна служба на Црвен крст Охрид и куче трагач. Ова не е прв случај на исчезнување во планината. Повеќе од еден месец се трага и по белгискиот турист кој исчезна планина Рејќи во југозападниот регион на земјава. Трет ден се трага по 60 годишен стружанец кој заминал по печурки и исчезнал во неделата од својата викендица во селото Брчево. На падините на Караорман се упатил кон шумата, но не се вратил. Од тој ден со него не може да се воспостави телефонска комуникација, не може да се луцира ниту мобилниот телефон. Во потрагата е вклучена и планинската спасителна служба на Црвениот крст и куче трагач. Комплициран планински терен со густа вегетација, многу тешко проводен за дури за луѓе кои пешки пристапуваат. Така што е комплицирано. Воздушна потрага со дронови, хеликоптери е возможна во многу мал дел од територијата, бидејќи е густа шума и доколку лицето се наоѓа внатре во шумата, пребарувањето од воздухоплов би било исто така безрезултатно. Ова не е прв случај на исчезнување во планина. Од планинската спасителна служба велат потребни се систематски подобрување на системот за цивилна заштита за полесна локација на исчезнати. Постојат современи системи кои што и онаму каде што нема достапност на мобилна мрежа, можат да го лоцираат мобилно телефон, но тие системи се секако треба да се размислува во таа насока да се набават. Тоа е, потрагата ќе проложи и утре. Планинската спасителна служба повеќе од еден месец трага и по белгискиот турист кој исчезна на 18 септември, планинарејќи по планинските рути во регионот на Охрид, Струга, Бевчани и Битуше. Во петок 25 октомври, јавното предпријатие Охридски комуналец организира акција за подигање кабаст отпад од урбана заедница Радојца Новикич. Граѓаните кои живеат во споменатиот дел од градот, доколку имаат ваков отпад, стар мебел, душеци, телевизори, шпорети, теписони и друго, треба уредно да го депонираат најдоцна до 7 часот на 25 октомври и претходно локацијата да ја пријават на дежурниот телефон 075 495 428. Отпадот треба да е уредно оставен до контејнерите или други пристапни места предвидени за подигнување комунален отпад, посочуваат од предпријатието. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Масовно трујење во рестораните на Макдоналдс во САД. Најмалку едно лице починало, а 50-тина се разболеле од трујење со ешерихија коли во рестораните на Макдоналдс низ 10 американски сојузни држави. Објави денеска Центарот за контрола и превенција на болести пренесува ABC News.
10 лица биле задржани на болничко лекување, меѓу кои едно дете. Поголем бројот заболените биле во Колорадо и Небраска. Според првичните резултати од истрагата, која се уште трае, изворот на труењето бил исечениот кромич што се користил за правењето хамбургери, соопштил Американскиот центар за контрола и превенција на болести. Во соопштението на Макдоналдс било наведено дека резултатите од истрагата за причините за труењето покажуваат дека станува збор за кромич што бил набавуван од еден производител кој снабдувал три дистрибутивни центри. Откако се расшири веста за труењето, акциите на Макдоналдс на берзата паднале за над 10%. Американскиот државен секретар Ентони Блинкен за време на посетата на Израел изјавил дека убиството на лидерот на Хамас Јахија Синвар создава значајна можност да се стави крај на војната, да се вратат заложниците и да се обезбеди безбедноста на Израел. Блинкен на средбата со Нетањаху исто така го повикал Израел да искористи оваа можност и да обезбеди ослободување на израелските заложници кои ги држи Хамас во појасот Газа од почетокот на воениот конфликт. Ова е 11-та посета на Блинкен на регионот откако на 7 октомври минатата година избувна војната меѓу Израел и Хамас во Газа. Најмалку 19 лица за кои постои сомневање дека се членови на картелот Синалоа загинале откако група од 30-тина вооружени лица отворила оган на војници, соопштило Министерството за одбрана на Мексико. Неколку членови на наркобандата побегнале кога федералните агенти возвратиле со пукање, јавува Ројтерс. Во соопштението се наведува дека бил уапсен еден од локалните лидери на картелот, а полицијата исто така запленила 7 возила и 30 парчиња огнено оружје, вклучувајќи и митралези. Најмалку 11 луѓе загинале кога цистерна за гориво експлодирала на автопат во Уганда, соопштила тамошната полиција. Меѓу загинатите били и две деца, пренесува Associated Press. Камионот се превртел во сообраќајна несреќа и подоцна експлодирал во близина на главниот град Кампала, изјавил портпаролот на полицијата. Основачот на Microsoft, Бил Гейтс, донирал околу 50 милиони долари за кампањата на Камала Харис, објавил New York Times, повикувајќи се на неименувани извори. Во изјавата за Весникот, Гейтс ниту ја потврдил, ниту ја негирал веста за донацијата, само рекол дека овие избори се поинакви. Поранешната сопруга на Бил Гейтс, Мелинда, исто така ја поддржала Харис и направила голема донација за низината изборна кампања. Донацијата на Гейтс доаѓа во момент кога последните неколку дена се промени мислењето на јавноста околу изгледите таа да го порази Трамп на претседателските избори, до кои остануваат само уште 13 дена. Polymarket, платформа која ги предвидува изборните резултати врз основа на пазарот за обложување, предвидела дека Трамп има 64% шанси да победи на изборите на 5 ноември. Тука е крајот на првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за вниманието. Имајте пријатен ден.